Добре дојдовте на веб-сајтот на проектот Мониторинг на православното културно наследство. На почетната страница ве дочекува претставата на ангелот Гаврил од црквата Свети Ѓорги во Курбиново, еден од најрепрезентативните примери на ѕидно сликарство кај нас. Подолу претставата на еден од ангелите од Свети Пантелејмон во Горно Нерези ве насочува кон бројчаникот, кој го прикажува актуелниот број на цркви и манастири на кои извршен мониторинг. Веднаш под бројчаникот сместен е карусел на кој ротираат цркви и манастири од различни епархии по случаен избор. За нивно подетално разгледување може да се пристапи преку копчето „Прегледај“. Потоа следи краток опис на проектот Мониторинг на православното културно наследство, кој ве води до следната страница за проектот. На оваа страница можете да се информирате за целите на проектот, опфатените епархии, составот на теренските тимови, содржината на методологијата креирана за овој мониторинг и за ИКОМОС Македонија, организацијата која го спроведува овој проект. Следната страница од менито е каталогот, во кој сите мониторирани цркви и манастири може да се разгледуваат според три параметри: назив, општина и град-село, со двонасочно азбучно подредување. Со избирање „Пребарувач“ од главното навигациско мени се отвора страница која нуди два вида на пребарување. На левата страна објектите се прикажани како картички со насловна фотографија, населено место и епархиска надлежност, додека од десната страна е прикажана нивната локација на интерактивната мапа. Со брзото пребарување можете да користите клучен збор. На пример, доколку сакате да дојдете до објект со назив Свети Никола, сите образци во базата кои го содржат овој назив ќе бидат прикажани како картички на левата страна од екранот и како локации на мапата од која исто така може да бидат избрани. Најкорисната карактеристика на овој веб-сајт е можноста за напредно пребарување, каде во зависност од фокусот на вашето пребарување можете да ги користите различните филтри групирани во основни податоци, состојба, зачуваност на изворната состојба, автентичност и интегритет и препораки. Преку овие начини на пребарување можете да дојдете до црквата или манастирот кој ви е од интерес и детално да го разгледате теренскиот образец, кој содржи неколку фотографии од екстериерот и ентериерот на објектот, технички информации, основни податоци, опис, состојба, претходни интервенции, зачуваност на изворната состојба, автентичност и интегритет. И препораки. Проектот Мониторинг на православното културно наследство е во целост поддржан од Центарот за културно наследство на Стејт Департментот на САД, како дел од неговата иницијатива за документирање на наследството на заедниците. Истиот се реализираше во партнерство со Македонската православна црква, Охридска архиепископија.